Моште живо и раздрагано беше на теренот во ракометниот храм, во салата на Тошо Арсов, каде што на едно место во исто време се сретнаа безброј ракометни легенди, кои преку текстилец истрасираа блескави кариери. Тука покрај нив беа и сегашните нивни следбеници, кои полека, но сигурно се оформуваат во добри ракометари. Се одиграа повеќе ревијални средби, на кои видливо беа ракометните пораки на оние поискусните со своите мајстории, а на младите остануваше да ги впиваат и понатаму во кариерата да ги практикуваат. Како е чувството да се биде секогаш пред Нова година овде со твоите? Па, благодарам уште еднаш, значи, за поканата и се разбира дека чувството е многу добро, заради тоа што веќе со години се одржува, како што знаете, овој, да кажам, турнир или средба на генерации и од секој пат и сум сакал, кога имам слободно време, сакам да присуствувам, значи, се гледаме со многу луѓе кои ги немам видено одамна и ми претставува едно големо задоволство. На едно место во исто време, генерација од најмали до највозрасни. Убаво е чувството. Тоа е стварно едно големо и задоволство за мене што сум тука исто и тоа за луѓето што го организираат ова. Значи, тоа е стварно за голем почит до организацијата. Убава е можноста помладите генерации да видат некои од вашите потези, бидејќи секој на свој начин има придонес во афирмацијата на текстилец и во ваша лична афирмација. Па да, од секој пат сум сакал, значи, кога имам слободно време да присуствувам на тренинг или на вакви манифестации, значи, и сум сакал да покажам, значи, на младите овде во клубот. Сега имам, значи, повеќе слободно време поради тоа што, како што напоменавте, дека со откажување на репрезентацијата и клубските обврски сега моментално, значи, имам доволно време да дојдам и да присуствувам на овие. Сосема за крај, рече пред малку, заврши со репрезентативните обврски, меѓутоа сѐ уште си доста активен. Каде си сега, во кој клуб играш, во која држава? Моментално, значи, настапувам во Брегенц, ова ми е, значи, втора година таму и иначе доаѓам од Австрија и со моите 38 години сѐ уште сум задоволен и со тоа што го играм, значи, сега завршив, значи, на втората позиција на голкиперската позиција и така да се надам дека ќе продолжам уште една година да играм. Ти посакувам пријатни празници во круг на семејството и со здравје да се видиме и до година повторно овде. Благодарам. Благодарам и на вас. Оваа ракометна манифестација е од единствен ваков вид кој се организира во Штип и пошироко, бидејќи сите ракометари, некогашни и сегашни, календарската година ја заокружуваат на бојното поле, односно на теренот, а потоа следува задолжителниот традиционален коктел во вториот нивни храм, ресторан Сае.